Здраво да ти! Јас сум Стефан Лазаров. Вие денеска сте во шоуто кое што ќе започне сега. Го води хулиганот. Дај друго дете! Јас сум Лазаров, а вие гледате Фаци. Дечки, добре дојдовте во уште едно мое ново видео да се дружиме од дома. Тој не сум дома, сум во домата на Кито. Домата, дома, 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 комода. Што правиме денес? Ке реагираме на телевизиски гафови. Дојдов до таква идеја, деновиве бидејќи седиме дома, ладно, има снег надвор, немаше да се пре, немаше да се снима, а во подготовка ми е новиот серијал, се враќа Карпул Караоке. Вау! Така да има многу интересен контент. А сега почнуваме и ги одбрав, еве 6 минути видео најдов, го немам гледано. Значи го најдов видеово, телевизија Вис од Струмица. Се надам дека нема да ми замерат за мојата реакција. Не знам каква ќе биде, не сум го ни гледал видеово. Не сакам да реагираме на видеа од Сител или од Канал 5 или од некои скопски телевизии, туку сметам дека поради диалектот во ситуација во Струмички ќе биде малку поинтересно. Ај бога ми да видиме Струмичани како прават, што прават, дали се добри. Ајде, сестра. Почитувани ви, абе му. Ќе гтну. Ќе гтну, ќе гтну мувта, муфта. Е добро. 227. Оф бе, оф. Ќе ја помоти ли водата увезената турска ајварка и годинава на земјоделските производители? На куртовата капија, о, ехе, ама ка кажах? То... Е, ама добре, ама... Масше, масше. О, ехе, ама ка кажах? Шест лица почина за едно деноноке во Острум и... Не се од болницата, не знаме, Декс. Бубалячка. Буболе, чика, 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 хайн. Буболе, чика, чика. Буболе, чика, чика, чика. Буболе, чика, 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 хайн. Буболе, чика, чика. Добро. Буболе. Буболе, чика, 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 хайн. Буболе, чика, чика. Над невен рез, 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 царски рез. Почитувани гледачи, добар ден. Четврт. От 1 до 10, 10 за девојката. Ока, среда е четврток. Во Новосел се гради фекална канализација. За половина година треба да биде готова. Чудо. Чекаме от Савија, ваја се снимени, не се пуштени в живо. Ле-ле, хит. Ова е 100% камерман некој, таму што седи, само даде шанса да се појави туку студио и сега доживам моментот на славата. И почне да пее. Да, да! Да, да ли е могуче? Да ли е могуче? Ао, не очекам дека ќе е волку хит. Ао, бастани браво. Направи колегата Георги Калајчев со еден од учесни... Одново? Ало, дали може да викнете да работиме заедно? Јапонската амбасадорка Ханида во посета на Валандово. Мале, Ханида, бе. Ле, луѓе, се хит. Дали ги гледате? Вие, не сум ги гледал. Не гледам телевизија, поготово од Струмица, ама хит се луѓе. Това е като неда, японка. Това. Дава канава от виски. А, новинар го, братът. Дели К15 на сите вработени. О, они не зеле К15 и сега така ги гледаме. Кога ќе ни даде нас директор от К15? Чути ме? Чути ме. Е, мале, нещо много греш. Е. Страт. Што грешам, шо е работа, а бабага да гежа за двие кала, лема не няма пара за таки офахат се, чудеше рът, дът, са да мислам на това шки ом да снимам или шо са? Жилеи минам на апарати, брат. Јас се нудам на девојкава да ја дадам денот на делата во каналот Лазаров, шо сака да прави? Најака е. Треба да стигнам и на Айса, ајде. Аданча, Адеја. Адејна, адејна, мале, сакам да ка запееме на индиска песна, ма не ми воде.
ние секоја емисија на Агроинфо посветуваме неколку минути на колега... Готов, сукочи. На колегата, бе. На колегата му посветува минути. Шта си, шта си ти, куче? Ева, сестра да пак. Ајде. Лаборатори, лаборатори. Гледаш ли сам? Да. Как? Гледам, гледам. Та заебен збор. Ја гушнала, ја? Абе, ај сиктар се, јас ка снимам мој. Ај сиктар тама! Абе, види га. Тоа се лепи све на тебе. Затоа муви се лепат на гомна, на... Не ми се стаха, не ми се стаха. Абе, кој чука? Чука дропа, има керво, којто мрмолите. Дали сва ми ја пушнија песната? И ми ја монтирало? Климатските промени и нова. И сите последици кои што ги носат овие климатски промени, како што се наглото менување на температурите, големи температурни разлики, наеднаш ненадејни дождови во голема количина, сите тие последици носат негативни последици, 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 последици на последиците. Добро. Ама жено. Добро, добро, продолжите, пратам. Ја не арани сам буфац. Луѓето на Марс се качија, ние читаме тука прилози дека фекална канализација ќе се гради. Реално. Е, не можам да разберам. Подготовките за... Не се шлем. Не знаш, ја обожавам женово. Што требаше да обезбедат соодвет на имплементација? Пак мува идеја, пак мува! Тија на законот и инклузија на децата... У нас им не знае, чекаш ми се! Глед у нас! Законот и инклузија на децата... Або човеци, мува ми застана на октопа увек јопи. Снимете, снимете да се види тука! Како тука се... А ова нека не е снимено таму, муабети ке звадат. Проект кој всушност ќе опфаќа реконструкција на речното корито на реката. На која река беше? Која? Што кажах, на смокото ли? Стварно ли? Шо е сумувано, стварно? Вистината ова канал од Вис ќе задавах. Сестра, што си правила ти вчера, чим бака лесно ќе се задавиш? Е, сестра, сестра! Законот за заштита од дискриминација пред собраниските... Много ја убава, сакам да ја запознам! Добро. Комисија. Министер... Ау, што ми е? Што ми е? Што ти е? Што ти е? Пие да бев, кисе трези, болен да бев, и аз ке оздраве. Дайте ракија! Ова е како видео. Во Дојран ке има референдум. Дали граѓаните прифаќаат јавно-приватно партнерство за водород и кан... Водород. Замисли да го читаш и да мутнеш. Аве, сестра. Сладка си, сладка си, како багатера. О, да ти ги јадам забит. Поштовани гледалке, гледалце. Ова Заев ли е? Вече добар. Тоа е Заев кој збори српски. Ми пришли кад вас да дамо нова новине. Е, как да најам са таа болика? Ева. Чувани тука е крајот на вестите од регионот. Не го менувајте каналот, следуваат и вестите од Македонија и временската прогноза. Ветенерова... Саша, најака! Ветенеро... Гранула матоза. Ветенеро... Па... Ветенерова гранула матоза. Ова се просто јадал. Читам никој нема го прочитам, ветеранова... Нерова грамото... грама... Ветеранова гамглемруваза. Ама некои фирми годинава може повторно да ескалираат и ќе се ослободат од плакење на... Шо ева това? Еее! Леже, ти си! Што
Ало, да не ме дрогираат струмица. Ма, ова не могуче. Грануломатоза. Ама некои фирми годинава може повторно да ескалираат и ќе се ослободат од плакање на... Чуваме това. Шо и се деси? Немој сад. Немој те толку се дрогират. Се засмееме, оти заглавивме сад време. Ајде. Кјути се. Кјути, ајде. И ја интеграција. Дај бо. Чирлу. Тука е надувана. Тук и мал. Што, корпите за од... Тука е на кухенит. ...пат или кантите за отпад... Се шал. Ти ги распредели... Да, дека на кухен му се кочи устата. Истина, това канал от Вис, само да нещо то. Тук една трева. Фаци, бе. Ау, дечки, аз и зна смеам, я верам дека и вие се насмеавте. Ау, телевизија Вис, ве молам, викнете ме да ви гостувам, сакам да ми направите интервју, потоа што прекрасната плава девојка, дама, жена, господја. Жена мајка кралица да ми направи интервју, сакам да ми да зборувам на сите разни теми, да ми здрогирате со другата што ја сипате, вие се набирате вакви да не ми интересно, како што е добро. Се надам дека уживате во ова видео, ставете лайк, ставете subscribe, ако стигнеме до 2000 лайкови, иде пар 2, а ставете во коментар дали би сакале да има такви да се користи на другата што користи. Чао. No phone calls, just text.